Целта на проектот е да генерира енергија, позитивни промени, политичка едукација, политичка партиципација и политичка отчетност на изборните претставници. Ромскиот граѓански мониторинг комитет, кој треба да произлезе како резултат на овие активности, ќе воспостави нова пракса на практицирање на демократија на локално ниво. Проектот е финансиран преку Канцеларијата за ромски иницијативи, РИО, со седиште во Будимпешта, Унгарија, од кој што и произлегуваат и главни активности кои се насочени кон ромската заедница преку овој проект. А тоа е политичка едукација на припадниците од ромската заедница, спречување на можни злоупотреби на ромските гласови за време на изборите, набљудување на изборниот процес со сопствени набљудувачи, граѓански комитет кој ќе ја следи отчетноста на избраните претставници по изборите во врска со интересите на ромската заедница. Овие се клучните четири активности кои што овој проект ги спроведува, а се со цел да ја едуцираат претежно ромската националност во однос на нивните права за избор при гласањето.